сум во Сојузот на Сдруженијата на пензионерите на Македонија, а ќе разговарам со председателката Станка Трајкова на тема Закон за работно ангажирање на лица. Добро утро до вас. Денеска ќе го опфатиме малку повеќе законот и пензионерите. Добро утро до вас. Да, точно. Тоа е законот за работно ангажирање на лица. Закон кој што беше објавен во службен весник број 104 на 26 мај 2025 година. Што опфаќа законот? Меѓутоа, тој закон влезе во сила од 1 јануари 2026 година. Во меѓувреме се извршија и соодветни измени во други закони, значи паралелни измени во други закони кои што се тесно поврзани со овој, така да кажам, системски закон и на тој начин се заокружи правната рамка околу работно ангажирање на лица. Што вели законот? Законот вели дека со него се уредуваат условите за работно ангажирање, правата и обврските на работодавецот, се уредува пријавувањето на лицата кои што се ангажираат, плаќањето на придонесот за пензиско и инвалидско осигурување, на здравствено осигурување во случај на повреда на работа и професионална болест и други, да речам, права и обврски значајни како за работодавачот, така и за лицето кое што работно се ангажира. Што е целта на донесувањето на овој закон? Целта е, нели, да се обезбеди работна сила за работодавачите, а исто така и да се формализира неформалната работа, а јас би рекла, многу важно за мене како председател на Сојузот е можноста, значи позитивниот чекор и можноста да се даде можност работно да бидат ангажирани и пензионерите и корисниците на пензија. Позитивната работа во сето тоа се гледа што пензионерот кој што ќе биде работно ангажиран ќе може во исто време да си ја прима и пензијата, значи непречено да се исплатува и неговата остварена пензија покрај надоместокот што би го остварувал по основ на работното ангажирање. Сега, кои се тоа областите каде би можеле лицата да бидат работно ангажирани, па и корисниците на пензија секако, тоа е, нели, секоја личност, па и пензионерот на доброволна основа ќе бира каде ќе биде работно ангажиран, а за пензионерот е многу значајно и поврзано со неговата здравствена состојба и неговиот физички и психички капацитет. Сега областите се земјоделие, рибарство, шумарство, да речеме институции каде што се прават сервиси и домакинство. И тука во тие области пак уште поконкретно се наведени областите каде би работеле овие лица што се ангажираат. За пензионерите, мислам дека сигурно тие ќе бидат ангажирани на оние сервисни услуги, помош на стари лица во домашни услови и така натаму. Но како и да е, сепак не може да не се каже дека тоа е позитивен чекор за пензионерите, бидејќи покрај пензијата тие ќе си ја подобра својата материјална состојба со примање на тој надоместок. Инаку работното ангажирање ќе се одвива преку агенцијата за вработување, значи не се вклучени приватните агенции за вработување, а може работодавец да биде и правно и физичко лице во конкретниот случај. Пријавувањето ќе оди преку, како што реков, преку агенцијата за вработување, со тоа што таму ќе се прави профил на лицето што се вработува, во исто време на еден современ начин ќе се потпишува и договорот и се утврдуваат меѓусебните права и обврски. Кои се тие? Значени се и за едната и за другата страна. Значи работодавецот треба да го пријави лицето што го работно ангажира, да води евиденција за лицата што ги ангажира, бидејќи тие, согласно законот, може да бидат ангажирани 180 или 120 часа, а исто така работодавецот нели е должен да го исплатува надоместокот, а надоместокот што го прима
лицето што се ангажира не може да биде помал од минималната плата, а тој износ го пресметува и го објавува Министерството за економија и труд, што е исто така многу значајна околност, бидејќи ќе биде транспарентно и јавно за ангажираното лице кое што ќе се определи на тој начин, нели, да се вклучи, да работи во одредена област. Исто така би рекла дека овие лица работно што се ангажираат, пред се акцентот ќе го дадам на корисниците на пензија, и тие се вклучуваат во кругот на осигурениците во законот за пензиското и инвалидското осигурување, и нормално дека по тој основ нели се пресметува и траењето, односно работниот стаж преку пријавите што ќе бидат доставувани на пропишан начин од работодавецот и така натаму. Видите, што е значајно пак за работото лице кое што ќе биде ангажирано? Тоа нема само права, има и обврски. Работното лице ќе треба да се ги исполнува договорените обврски према работодавецот, а исто така законот пропишува 12 часа пред да се откаже да биде работно организирано, мора тоа да го пријави кај работодавецот. Што е многу битно, бидејќи на тој начин сепак се обезбедува одредена сигурност и за работодавецот што ангажира вакво лице кое што, нели, ако земете сите тие можности што ги дава законот, ако треба да се искористат, треба сето тоа и да се почитува онака како што предвидува правната рамка. Убаво го објаснивте законот, уште нешто сакавте да додадете? Да, сакав да додадам и тоа дека пензионерите се задоволни со овој позитивен чекор, нели, да бидат работно ангажирани, но тие имат и други предлози во оваа насока, а тоа е да бидат на нив да им се овозможи да стапуваат во работен однос. Сега зборувам за класичен работен однос, бидејќи работното ангажирање не представува класичен работен однос. Да бидат, да им се овозможи, значи да стапуваат во работен однос и да им се исплатува пензијата, целата пензија или пак дел од пензијата, како што тоа се прави по примерот на земјите од нашето обкружување. Или пак, има и други предлози од пензионерите, сите што работат по договор за дело, да можат да плаќат придонес за пензиско и инвалидско осигурување, кој би се плаќал не по редовната стапка, туку по повластена стапка, но сепак би се на тој начин полнела и пензиската каса. Благодарам за одвоеното време и за овој разговор. Благодарам на поканата, благодарам на моментите што ми ги одвоивте и на можноста да се произнесам по две важни прашања и на крајот да ја потенцирам и важноста на јубилејните моменти, 80 години од постојање на пензионерското организирање.